Ќе се асфалтира улицата Страшо Пинџур во центарот на Берово, која е една од главните сообраќајници во градот. Градежните активности се во тек, а се работи на улицата во должина од 550 метри. Страшо Пинџур е една од најфреквентните во градот, заради тоа што во последните години направивме измена во режимот на сообраќај и нејзината руинираност не дозволуваше веќе безбедност на возачите, тоест на сите учесници во сообраќајот по истата, и затоа направивме една побрза динамика за да се отпочне со реконструкција и рехабилитација на истата и еве самите гледате дека работите отпочнаа, но морам да кажам дека тоа што го правиме треба да биде направено така да за во иднина не се доаѓа до повторно раскопување на истата. Во горниот дел таа се разгранува во два крака, едниот према ресторантот Ловен дом, другата оди десно со спој на улицата Маршал Тито. Улицата Страшо Пинџур, освен што ќе добие целосно нова асфалтна подлога, на истата ќе се решава и проблемот со атмосферската вода, со изградба на три попречни собирни решетки и тротоарна површина за пешаците. Сега сме и во позиција на отварање на каналот на атмосферска вода, кој исто така треба да биде исчистен, за да водата која, еве, овие години наназад течеше по улицата, сега атмосферската вода повторно биде спроведена во каналот, за да можеме непречено улицата да ја заштитиме од атмосферски води. Финансиската конструкција за целиот проект изнесува околу 5 милиони денари, од кои 2 милиони и 300 илјади се преку грант од Светска банка, а останатите се обезбедени од буџетот на општина Берово. Парите се обезбедени, мислам дека до првата половина на месец август улицата ќе биде направена, ќе биде пуштена во сообраќај. Таа и сега функционира, но со поголемо внимание кон самите учесници, за да има непречено и работење на самите работници кои работат на истата. Во претходните два месеци во градот Берово беа асфалтирани улиците Даме Груев и Неретва,